2, Христови приказни. И новиот наслов за кој денеска ќе размислуваме, почитувани гледачи. Кога почнав да ги истражувам библиските стихови за смртта, едноставно разбрав дека таа учи за сон без свест, а не за бестелесни существа. Сепак, читајки ги понатаму библиските текстови, најдов на два интересни настани кои на некој начин предизвикуваат кај мене и кај сите нас сомнеш. Тоа се Исусовиот разговор со разбойникот и приказната за богатиот и сиромашниот Лазар. На прв поглед, овие текстови не се вклупуваат во самата представа според која умрените во Христа едноставно почиваат или спијат во своите гробови до второто Христово доаѓање. Имено, во првиот случај кој го наоѓаме во Библијата, се чини дека Исус како да ветува на разбойникот дека ќе дојде на небото истиот ден. Другиот настан зборува за богатиот и за сиромавиот Лазар. Како да покажува тој текст дека луѓето продолжуваат во некоја свесна состојба и после смртта. Сепак, овие стихови треба внимателно да се истражат и да се проучат и да се согледат во контекст на целата Библија, на целото светописмо. Ајде прво, почитувани гледачи, да го прочитаме разговорот на Исус со разбойникот на крстот. Читаме во светописмо. А водеа и други двајца разбойници, за да ги погубат со него. И кога дојдоа на местото, наречено Голгота, тамо го распна него, Исуса, и злочинците, едниот одесно, а другиот одлево. А еден од распнатите разбойници го хулеше: зар не си ти Христос? Спаси се себе си, спаси не и нас. А другиот во одговор го укори: зар не се боиш од Бога, кога и ти си исто така осуден? И ние сме праведно осудени, зашто го примивме заслуженото од тоа што сме го сториле. Но овој не направил никакво зло. И рече: Исусе, спомни си за мене кога ќе дојдеш во Твоето царство. А тој му рече: вистина ти велам денес, ќе бидеш со мене во рајот. Лука 23 глава од 32 до 43 стих. Делова збунувачки, зарем не почитувани, се чини како ова да е во спротивност со се она што го кажавме досега. На разбойникот како да му е ветено дека ќе стигне во небесните дворови истиот ден кога Исус му ветел. Со се разбира дека на небото е веќе Енох, Мојсе и Илија. И тоа не би било невозможно. Бог можел да го ослободи разбойникот од крстот и да го прифати горе на небото. Или истиот ден, попладне, да го подигне од мртвите ако бил веќе умрен. Меѓутоа, тоа не се опции кои многумина христијани ги земаат во обзир. Тие едноставно веруваат дека неговата душа треба да отиде на небото, односно во рајот. Таквото гледиште наидува на два клучни проблеми. Првиот проблем. Истиот ден Исус не отишол на небото. Во склоп со библиските разбирања дека смртта е слична на сон, Исус едноставно почивал во гробот помеѓу својата смрт и воскресение. Важно е, почитувани гледачи, да приметиме што Исус и кажал на Марија кога братот ти умрел. Исус ја рече: не допирај ме, зашто уште не отидов горе при мојот татко. Туку оди при моите браќа и речи им: се враќам при мојот татко и вашиот татко. Јован 20 глава 17 стих. И второ, Исусовото царство не било воспоставено истиот ден кога Исус висел на крстот. Разбойникот го замолил Исуса да се сети за него кога ќе дојде во царството негово. Евангелието на Матеј ги спомнува Исусовите зборови дека ќе биде Исус устоличен кога ќе се врати во својата слава од овој свет. Еве, читаме во Евангелието според Матеј 25:31, кога човечкиот син ќе дојде во својата слава и сите ангели со него,
тогаш ќе седне на престолот на својата слава, вели евангелистот Матеј. Почитувани, во контекстот на останатите библиски извештаи, Исусовите зборови, едноставно кажани на разбойникот тој ден, никако не можат да се зачнат дека тој истиот ден, да значи дека тој истиот ден им се придружил на Исуса во царството. Тоа воопшто не значи. Мора да споменеме и уште нешто, дека Новиот Завет бил напишан без обележени глави и стихови, без запирки точки. Исто така бил напишан, значи, без тие знаци на интерпункција. И сето тоа било предизвик за преведувачите на Библијата. Еве да земеме еден пример. Например, пред оние кои преведувале Библијата во 15. и во 16. век на англиски јазик, знаците на интерпункција ги ставале на секаде каде што тие мислиле дека се потребно да се стават. Секако, понекогаш ги ставале тие знаци, точка и запирка, во склоп со собствените разбирање на текстот. И токму поради тоа, во многу преводи на Библијата, читаме како Исус на разбойникот да му кажал, на вистина ти велам, две точки, денес ке бидеш со мене во рајот. Кога интерпункцијата ќе се употреби на овој начин, испаѓа дека Исус истиот тој ден му ветил на разбойникот дека ќе биде на небото истиот ден кога разбойникот го замолил Исуса додека висел на Голготскиот крст. Меѓутоа, со едноставно подвижување на двете точки позади зборот денес, ова реченица добива многу повеќе и друга смисла. На вистина ти велам денес, две точки, ќе бидеш со мене во рајот. Ете каква разлика, која ќе направиме таа измена, овој краток диалог се вклопува со остатокот на Библијата. Разбойникот не заминал на небото истиот тој ден. Нему тој ден му било ветено, му била дадена гаранција дека тоа ќе се случи во оној ден. Тоа попладне Исус го уверува дека може да смета на тоа, дека ќе биде со него еден ден во рајот. Во суштина, почитувани пријатели, Исус му рекол, токму денес, додека висиме заедно на крстот, додека сите ни се подсмеваат и додека ситуацијата изгледа безнадежна, те повикувам, почитуван, да почиваш во сознанието дека ќе бидеш со мене во рајот кој ќе дојдам во своето царство, а не во тој истиот миг. Тоа е вистинскиот одговор на овој настан, што се случил повеќе од 2000 години. Една мала ситница, што ја направиле преведувачите во тоа време, внесува погрешно разбирање на верувањето за поимот што се случува во часот на човековата смрт, односно кога човекот ќе умре. Библијата е многу јасна, почитувани, по тоа прашање. Во самата Библија тоа го пишува. Во наредната емисија ќе ја проучиме приказната за богатиот и сиромавиот Лазар. Ви поканувам да ја следите емисијата, бидејќи преку неа, преку таа емисија, ќе се стекнеме со нови сознанија и разбирање за смртта и што се случува после неа. Ви поканувам да ја следите наредната емисија. А дотогаш, довидување.